Добро вечер, го следите Дневникот во 22 часот, во него ке гледате. Одложен протест во Режановце, надлежните ветија поставување на канализационен одвод. Ромите денеска го слава Ѓурѓовден, многу поскромно од предходните години. Во Стара Новгоричане се печеше бик на ражен. Кумановскиот театар со премиера «Жена од минатото». Ќе се вгради канализациона цевка под пругата на влезот на селото Режановце. Вакво ветување добиле мештаните од надлежните во Министерството за транспорт и врски и Македонски железници и инфраструктура, откако најавија протести кај пругата. Средствата ќе ги обезбеди Македонска железница и инфраструктура доколку за 15 дена не добијат позитивен одговор од Европската банка за обнова и развој. Се откажа најавениот протест во селото Режановце откако мештаните добиле ветување од надлежните дека ќе биде вградена канализационата цевка во пругата. Ова беше нивното единствено барање. Во спротивно најавуваа дека со протести ќе ги сопрат градежните работи, односно реконструкцијата на делницата Куманово-Белјаковце, која е дел од проектот Железнички коридор 8. Представници од Министерството за транспорт и врски и Македонски железници и инфраструктура вчера попладне одржале состанок со првите луѓе на местната заедница. При тоа им објасниле дека вградувањето на цевката во пругата не е предвидено со постоечкиот проект и дека за било каква измена во проектот треба да се побара согласно со Европската банка за обнова и развој, бидејќи пругата се гради со кредит од банката. Но доколку во рок од 15 дена европските инвеститори не одобрат пари за овој зафат, на жителите им било ветено дека барањето ќе биде исполнето со средства од јавното предпријатие МЖ Инфраструктура. Без документ не треба да одложиме. Значи имаме ќе се прави документ, добиене и ќе се ископа. Ова е најбитната точка која на селото зависи од тука дали ќе има канал. Нашите бараме да се ископа 42 метра да се стави канализационна цевка и за водовод, и за струја, и за кабловска телевизија. Значи тоа е главното барање кое што го имаме мештаните на ова село. Добро, позитивно ви одговорија? Да, позитивно. Еве ги документите се тука, ќе ги снимите и ќе видите дека е позитивно одговорено во цел на жителите на ова село. Повеќе од 20 години мештаните бараат од надлежните да постават канализациона мрежа во селото, како што има во соседните Лопате и Опае, и во многу други села кои имаат значително помалку жители од Режановце, кое број 1000. Ова село одека веќе 20 години живееме во лага да се направи една канализација, која стварно више вода е загадена, село цело е загадено, вода кај нас излегува на метар, два, три, така, село најбогато со вода. Меѓутоа префрлуваа топки едни на други, не лаже, и сега дојде тачно вистина за прокопување на железничка пруга, сега што се прави од Кумано за Бугарија. Сега, ако не направиме канализационната мрежа, бидејќи кој ќе се изгради патот, више ние никогаш нема да добиеме овде, кога ќе бидеме принудени да се селуваме. Затоа, за да се селуваме, се здружиме сите на состанок во местната заедница Жановце и ќе штракуваме до последен ден, без разлика кој ќе ја кочи ова работа, за да може да се изврши ова работа. Засегнатите жители сметаа дека најбитно е пробивањето на патот, односно местото кое е под надлежност на Македонски железници, а потоа ќе бараат средства од општината за доградување на канализационната мрежа, која е дојдена на 100 метри од влезот на селото и е приклучена на филтер станицата во градот. Според представници на местната заедница, во понеделник треба да започнат искупувањата, а доколку тоа не се случи, во вторник ќе излезат на протести кај пругата. Ромите денеска го слават најзначајниот ромски празник Ѓурѓовден, но за разлика од некогаш кога во најголемата ромска населба Средорек одекнуваше музика и не можеше да се помине од народ, денеска беше празно и тивко. Граѓаните велат дека поради тешката финансиска состојба, принудени се со празна трпеза и без традиционалното јагнешко да го прослават овој голем ден. Само во десетина домови во најголемата ромска населба во Куманово се слави празникот на обновување на природата и животот Ѓурѓовден. За разлика од минатите години кога речиси во секоја куќа во оваа населба се готвеше празничен ручек на кој неизбежно беше јагнешко, салати и слатки, а музиката и песна започнуваа уште во раните утрински часови, денес не е така. Улиците се празни, граѓаните се нерасположени и со празни трпези. Вела дека поради лошата финансиска состојба не можат достоинствено да го прослават овој, како што велат за нив, голем ден. Ја сакам да га слави,
ама с 20 евра вземам ја месечно. Дали да купим јагне, дали да купим заедене, дали да купим друго нешто. Ја сакам си Славу, да си га Славу Гурговицу. Ама немам могучности, немам едно ручак, немам лебу куќе. И не може да Славу. С 20 евра не се живи душо. Ја земем 20 евра, 120 милиарди. Една стотка и тој 20 милиарди. Што да купим? Па нема што да јадем, нема живот, сине. И народ бега све. Како ќе седи дета сакав да јадем, сакав да се облечев, сакав да се школујев. Нема со што, душо. Како ќе го одбележите празникот денес? Никако, сине. С едно кило патлиджани и леп. Ја да имам, ја ќе га закачу јагне, како раније што закачимо надвор јагне. И исто тако и сег немам. Немаме да купиме едно кило копани 10 милиарди. Сака куќа јагне се колаше, имаше пара, имаше работа, имаше све, имаше ова година, ови 2-3 години. Нема работа, вика работа ќе даде, работа нема ни работа, нема ништо, нема. А понапред, свака куќа колаше, нема куќа да колаше. Сег нема, ево, че шетате Стродорек, пол Стродорек не слави. Нема пара, нема што да слави. Тие се подсетуваат на минатите години кога во најубавата празнична облека три дена пречекувале гости и заедно го славеле Ѓурѓовден. Заминувале и во природа на излет, најчесто во Киселавода или на спомен Костурница, каде што со музика и оро славеле. Денес Средорек речи си е празен, бидејќи се повеќе лица заминуваат во странство. Домовите се затворени, а соседите раскажуваат дека тие бегаат од државата за да обезбедат екзистенција за своето семејство. 5 мај земамо тие гранке, бајнамо се, станемо са бале 6 мај, колямо јагне. Тие унутра што су джигери, тие све направимо чорбу за ручак, месо печемо, нешто благо правимо, тортели, што, колко могучности има. Иде бе комшије, јако де комшикуве на друга. Идем, много е било добро, а ја немам сега едно кило сок и да сипим, да ми дојде една комшика, нема едно чашу сок да став. И каква Ѓурѓовица, какво живот, како неке бегав луди. Овој време тупани, музику, а сък како да е све мртво. Не се познава што е Ѓурѓовица. Не се познава. Зашто? Нема живот, нема финансиски, нема доволно плату. Како не ке бега младина све нагоре? Било македонци, било албанци, било турчин, било роми. Ке бега, нема живот овден. За бивше Југославија свака куќа имало јагне пред врата, свака куќа имало веселба, свира музика, свира све. Ови 5-6 години нема ни музика, нема ништо, нема луѓи пара. Ево, ја не сум клајар, нема што да купи за колар. Едно јагне 100 евра, едно јагне. Најмајне 100 евра, едно јагне. Епа немаш пара да купуваш и ќе седиш мирон. Што имаш, то ќе јадаш. Сам минава во Германија, немаш што да јаде. Со 120 марки, што ќе прецараш? Со 120.000 динара. Што ќе јадеш со 120.000 динара? 120.000 динара, 3 дана, леп и гото нема. Инаку Ѓурѓовден се смета за празник кој што го најавува доаѓањето на, како што велат многумина, најубавото годишно доба, пролета. Жителите на општината Стара Нагоричане синоќа ја прославија селската слава Ѓурѓовден. Четврта година поред посебна атракција за посетителите е печењето бик на ражен, што станува традиција во селото. На прославата присуствуваа голем број жители од регионот, а програмата беше збогатена со настап на културно-уметнички друштва. Домаќинот, градоначалникот на Стара Нагоричане Милован Стојковски, најави дека манифестацијата ќе влезе во туристичка понуда, се со цел да го афирмира традиционалното и културното богатство на општината.
Во пресрет на селската слава Ѓурѓовден, синоќа во селото Старо Нагоричане се одржа општонароден собир. За големата прослава на новиот плоштад се печеше бик на ражен, а беше збогатена и со богата културно-уметничка програма. Домаќин на манифестацијата е градоначалникот на општина Старо Нагоричане Милован Стојковски, кој се пофали дека годинава посетеноста била најмасовна, па освен гости од општината и околните села, имало и од другите градови во државата. Во времето кога јас бев дете, 75-та година, до 75-та имаше собори тука, традиционални во селото. Долги години немаше, по иницијатива на местната заедница Старо Нагоричане, а еве и сега и с помош на општината Старо Нагоричане, ова манифестација се возобновува, само не на ден Свети Ѓорѓи на Ѓурѓовден, на 6 мај, него на 5 мај во очи на Ѓурѓовденот и утре целото село слави. Посебна атракција за посетителите е печењето бик на ражен, која станува нова традиција во селото. Но за да се дојде до квалитетно и вкусно печено месо, потребни се многу подготовки и големо мајсторство во самото печење. Па зависно од величине бика и зависно од температури, дневне температури, ако е топло време краќе, али не мање од 12 сати. И онда се он постеп, како се вањски дио пече, тако се сече, соли се и онда се припрема за сервирање. И други се дио наставља да се пече. Замолили ме, знадем ли то, своје знање пренио и покушамо са то да реализуваме веќе четврта година успешно. Традиционално, кој секоја година и ова во селото Старо Нагоричане за прослава на Ѓурѓовден се подготвува бик на ражен. Мајсторите велат дека не постои повкусно месо од ова, а времетрајањето на неговото подготвување зависи од дневната температура и големината на бикот. И жителите на општина Старо Нагоричане потврдуваат дека годинава има најмасовна посетеност, додека гостите од страна кои за прв пат доаѓаат на оваа манифестација велат дека повторно би ја посетиле прославата. Вечерот е многу убава вечер. Се собраа луѓето повеќе од колку што се надевавме, многу повеќе од колку што очекувавме. Дојдоа од сите краишта на нашата општина Старо Нагоричане. И ова ми е прв пат. И многу убаво и ќе продолжам секој година да доаѓам, најверојатно. Убаво, средено, музика, се е најубаво. На се дола убавина, пожелно уште еднаш да дојдам и верувам дека ќе дојдам, ама ќе дојдам со другарите. Манифестацијата е збогатија 350 изведувачи од културно-уметничките друштва Српски Вес и Козјак, кои се представија со традиционални танци и ора. Градоначалникот вели дека преку таквите изведби се збогатува прославата и се привлекуваат туристи од странство, додека жителите се задоволни од организацијата на заедничката прослава на сред село. Старо Нагоричане скоро 200 години традиционално го слави Ѓурѓовден. Во Техничкото училиште Наце Буѓони се одржа квиз надпревар на кој учениците од различни етнички заедници во средните училишта во градот го покажа своето знаење за Европската заедница. Учениците, освен на надпреварот, учествуваа и на изложбата на слики на тема Европска унија. Во Техничкото училиште Наце Буѓони по седми пат се реализираше квиз надпревар на кој учесниците го мереа своето знаење за Европската заедница. Дел од надпреварот беше изложбата на слики од ученици чија инспирација беше Европската унија, кои беа поставени во холот на училиштето. Учениците и наставниците со порака дека овој квиз на знаење ги прави дел од големото европско семејство. Пред 7 години со мојата колешка Светлана Сарк за прв пат, за да ги мотивираме нашите ученици да стекнат што поголеми знаења за Европската унија, организиравме квиз надпревар. Меѓутоа, следната година ги повикавме и нашите колеги и на македонски и на албански со своите ученици од сите средни стручни, од сите средни школи во Куманово, ги има 5, да ни се придружат, значи и заеднички да учествуваме. Ученици од различни средни училишта од градот на квизот учествуваа во парови, користејќи ги двата наставни јазика, македонскиот и албанскиот. Јас доаѓам на Наце Буѓони, односно техничко училиште. Четврто. Бидејќи сакам да дознам нешто повеќе за Европска унија и затоа дојдов да учествувам на квизот. Јас сум Семра Садики, ние дојдеме кај училиштето Перонаков, паралелските во албански јазик. Не, тука ме дојдеме трета година, за трет пат. Европска унија ја има ова начин за да ни дружи сите во овај земја. Освен техничкото училиште, квизот го поддржа и секторот за меѓународна соработка и евроинтеграција при Општина Куманово и Инфоточка.
секоја година и ова година се организира квизот, така и изложбата. Квизот не е само компетиција, туку е и дружба меѓу етникумите, така и изложбата за мотивација, пошто има многу деца што имат талент за цртање и овдека можете да ги видите сите цртежи што од минатите години ги имат цртано. Хепенингот ќе биде организиран у петок од 12 до 2, ќе учествуваат од сите школи деца, мислам околу над 100 деца ќе учествуваат со цртежи и музички точки. Целта на надпреварот е наставниците и учениците заедно да ги истражуваат вредностите на Европската Унија, на кои таа го темели својот идентитет. Освен со знаење, учениците се стекнуваат и со нови пријателства со своји врсници од различна етничка припадност. Со низа културни и спортски активности, Основното училиште во Карадјич прослави 70 години постоење и успешна работа. Училиштето ја започнало својата работа со 4 паралелки на српски јазик, но низ годините достигнало до 40 паралелки. Во последниве години бројот на ученици опаѓа, но надлежните се надеваат дека и за нив ќе дојдат подобри времиња. Основното училиште во Карадјич слави 70 години постоење и успешна работа. По тој повод, последните 3 дена во училиштето се организираат низа културни и спортски активности. Една од нив е и проектот «Градиме заеднички мостови», кој во соработка со Основното училиште на инфрашери, а под покровителство на ОПСЕ и Швајцарската амбасада. Организиравме презентација на изработките од проектот на учениците и наставниците, а воедно денеска е голем ден за Основно училиште во Карадјич, бидејќи одбележуваме 70 години од постоење на училиштето со една скромна приредба. Во проектот «Градиме мостови» сме заедничко заработивме со Основното училиште во Карадјич. Нашата школа број 1300 ученици, школата во Карадјич 200 ученици, буквално имамо 1500 ученици што заеднички го ги изработуваме тие работилници. Имавме работилници од фолклорна, игроорна, национална кујна, спортски, еко и такви работи. За патронатот се одржа свечена седница на која беше прикажана ретроспектива за работата на училиштето од неговите почетоци до денес. Во 18 часот учениците имаат приредба за патронатот на која ќе присуствуваат родители, наставници и гости. Во Карадјич се образуваат околу 200 ученици. Ученици од повеќе основни училишта во градот имаа можност да се запознаат со работата на Кумановската полиција. Посетата се организираше по повод 7 мај, денот на Македонската полиција. Професорите вела дека на овој начин се доближува работата на безбедносните служби на најмладите граѓани и дека тоа е големо доживување за нив. По повод 7 мај, денот на Македонската полиција, ученици од 6 одделение од основните училишта од Куманово денеска ги посетија просториите на СВР Куманово, каде се запознаа со работата на службите. Ваквите посети имаат за цел да ја доближат работата на безбедносните служби до најмладите граѓани. Па мислам дека е убав гест од полицијата што не повикаа вака представници од помалата генерација, ве шестите тога, бидејќи до сега немаат посетено простории и секако дека тоа е за нив некое големо доживување. Особено кога е празник, се разбира. Инаку СВР Куманово со низа активности оваа недела го одбележува денот на полицијата. За утре е планирано во 10 часот да се одржи надпревар на тема «Децата и полицијата од област на безбедноста и сообраќајот», на кој што ќе учествуваат деца од основните училишта. Есеите ќе ги прегледува комисија, а за најдобриот е предвидена соодветна награда. Кумановските средношколци утре од 12 до 14 часот ќе го блокираат излезот на градот кон Скопје. Со тоа уште еднаш ќе побараат од Министерството за образование да ги прифати сите нивни барања за полагање на матурата и екстерното тестирање. Средношколците во 12 часот ќе тргнат од градскиот плоштад и ги повикуваат граѓаните да им дадат поддршка. Збирно место ќе биде плоштадот. Ги повикуваме сите граѓани, родители, наставници да ни се приклучат, велат од средношколскиот пленум од Куманово. Излезот на Куманово во кон Скопје ќе биде блокиран до 14 часот.
Во Кумановскиот театар утре вечер премиерно ќе биде изведена представата «Жена од минатото» од Ролан Шимелфиних во режија на Нела Витошевиќ. Се работи за трилер кој зборува за распаѓањето на едно семејство и за тоа како случувањата од минатото влијаат на иднината. Темите на осаменоста, отуѓеноста, рушењето на интегритетот на поединецот се доминантни во «Жена од минатото». Во представата играат Александра Пешевска, Игор Ангелов, Јасмина Василева, Марко Трајковиќ и Нина Максимова. Новата сезона во Театар Куманово започнува со премиерната изведба на представата «Жена од минатото» во режија на Нела Витошевиќ. Текстот на представата е напишан од германскиот драмски автор Ролан Шимелфених, кој е еден од најпоставуваните современи автори. Актерската екипа е составена од Александра Пешевска, Јасмина Василева, нововработените Марко Трајковиќ и Нина Максимова, како и Игор Ангелов, гостин во Кумановскиот театар од Скопје. Ја мислам дека направивме одлична представа. Мислам дека представата е многу силна емоционално. Она е напишана како психолошка драма. Ние форматиравме во еден вид на трилер и мислам дека направивме едни сериозни, да кажам, психолошки карактери кои што се втемелени во една доста современа стилска структура. Драмата обработува приказна за 19-годишниот брак на Френк и Клаудија, кои се запакуваат со цел да се преселат во далечна земја. Нивното подготвување го прекинува гостинка по име Роми, која тврди дека Френк се заколнал на вечна љубов. Незината појава во животите на Клаудија и Френк ги изнесува потиснатите проблеми на површина, а со тоа се нарушуваат и односите на брачните другари. Некој ќе ја доживее како трилер, некој ќе ја доживее како хорор. Некој може би ќе му биде смешно, не знам. Ова е важна соработка за мене, затоа што прв пат работам со Нела Витошевиќ. Имавме макотрпен, како да кажам, баш тежок процес, ама мислам дека извадивме одличен продукт и дека вредеше сета мака. Станува збор за камерна представа, чија премиера е закажана за 7 мај со почеток во 20 часот на сцената на Кумановскиот театар. Кошаркарите на Куманово вечерва гостуваат на екипата на Кожуво Гевгелија во рамки на седмото коло на Суперлигата. Надпреварот почнува во 19 часот и ќе се игра пред празни трибини поради казната на Кожув. На првиот надпревар на домашен терен Куманово издвојува победа со резултат 82-67. Куманово е на средина на листата и има 3 бода повеќе од Кожув, кој е на последното место. Времето денеска беше сончево и топло, максималната температура достигна 33 степени, додека минималната се движеше до 15 степени Целзиусови. Утре не очекува умерено облачно време со дожд, максималната температура ќе биде до 30 степени, а минималната до 18 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме дневникот во 22 часот. Ви благодарам на вниманието, имајте пријатна вечер.